Веќе 8 месеци тврдат дека станале една партија, но Влен се уште го нема формализирано тоа. Формирале заедничко претседателство, но се уште не успеале да изберат претседател. Овој процес по се изгледа ќе остане за попразниците, бидејќи никој од Влен досега не најавил кога ќе се случи целосната консолидација. Еден од членовите на раководството на Влен, Фатмир Лимани, изјави дека колку побрзо правно се формираат органите на партијата Влен, толку побрзо ќе добие форма самата партија. Само шпejt bëhet aq më mirë edhe për Vlenin edhe për mbarvajtjen e gjithë proceseve politike, por edhe për pritshmëritë që kanë e gjithë populata e cila syeve shika tek ne. Mendoj se gjithë e dinë se kush mund të jetë përfaqësuesi më i mirë i shqiptarëve në kuadër të asaj përbërje e cila quhet Vlen. Po këtë duhet t'u lejmë organeve të strukturës që përbën subjektin e Vlenit, Lëvizjes Demokratike, Alternativës Aleancës. Dhe në fund të presim të realizohet pritshmëria e asaj që quhet popullat, me shpresë të madhe, bindje të thellë, të fokusohemi tek përzgjedhja dhe ajo që të gjithë e presin nga ne, të përfaqësohemi nga një lider i dinjitetshëm, i cili orientim të vetëm do të ketë Unionin Европјан. По излегувањето на Алијанса за албанците на Таравари од Влен кон крајот на април, тројцата лидери Меджити, Ибрахими и Касами, заедно со дел од Алијанса за албанците предводена од Арбен Фетај, излегува со идеја за формирање партија, но правно тоа се уште не е реализирано. Внатрепартиски избори наведуваат дека дел од членството го поддржува моделот на одлучување со консензус. Во период од 4 години да има 4 претседатели со ротација секоја година од различна партија. Според моделот на швајцарското владење, одлучувањето ќе биде заедничко и со консензус од четворицата лидери, додека претседателот да има символичен статус, а останатите да бидат подпретседатели и генерален секретар. Така партиската моќ ќе биде избалансирана и сите ќе имаат еднаква сила во рамките на субјектот Влен. Неофицијално се дознава дека несогласувањата во раководството на партијата се должат на поделбата на два табора, едниот околу Изет Меджити, а другиот околу Билјал Касами. Со цел да се амортизира можната внатепартиска поделба, се очекува по новогодишните празници да се предложи консензуален модел, според кој покрај лидерите на Демократското движење и БЕСА, кои на локалните избори освоија по околу 40% од гласовите, еднаква одлучувачка моќ ќе имаат и новиот претседател на Алтернатива Беким Сали, чија партија на локалните избори освои 15%, како и претседателот на огранокот на Алијанса за албанците на Арбен Фетај, чии кандидати за градоначалници и општински советници освоија околу 5% од гласовите.